Преце би сакал да се заблагодарам за вашето присуство денес и интерес за активностите кои што ќе произлезат од целиот овој проект за модернизација на инспекцијските служби. Би сакал да се заблагодарам и на Идеас Депо за иницијативата за имплементацијата на ваков проект, како нормално и на USAID за поддршката и за соработката. Ме представува особено задоволство што Министерството за информатичко обштество и администрација има поддршка и од граѓанскиот сектор, но и од магидородната заедница во процесот на унапредување и подобрување на работата на инспекцијските служби, како дел од вкупната реформа на јавната администрација. Во таа насока, нашето Министерство подпиша и меморандум за разбирање со Идеас Депо, со кој се утврди начинот на кој што ќе се работуваме во имплементацијата на следните проекти. Инспекцијските служби се нормално многу важен дел од јавната администрација и токму затоа е од исклучива важност сите проблеми и недостатоци во системот на инспекцијскиот надзор точно заедно да ги мапираме и континуирано да работиме во насока на изнаоѓање на истите. И сега тука не сакам да сватите дека проблемите се секогаш во инспекцијските служби и во самите инспектори, туку напротив, сакаме преку овој проект да идентификуваме што е оно што можеме да направиме за да ги подобриме и условите за работа на инспекцијските служби. Особено ми е драго, затоа во овој контекст, што еден од клучните проекти, компоненти, всушност нови проект, е вклучувањето на самите инспектори во процесот на утврдувањето на слабостите и недостатоците на инспекцијскиот систем. Ваквиот пристап ќе придонесе не само кон креирање на подобри решенија, туку и на соодветни обуки на вработените во инспекцијските служби, согласно нивните потреби. Токму затоа унапредувањето и континуираното стручно способување на административните службеници е една од стратешките определби на нашето Министерство и овој тип на пристап ќе го применуваме и кај другите категории на јавни службеници. Дополнително, еден од очекуваните резултати на овој проект ќе биде еден вид на функционална анализа на инспекцијските служби. Пред кога доаѓавме навака, моите служби ми рекоа дека многу користам овој израз, затоа што навистина сметам дека ако сакаме да направиме реформа било каде, не можеме да ја правиме само врз база на некакви предпоставки и по професија сум лично инженер, сакам да работам врз база на параметри на бројки, да знаеме точно што е состојбата врз база на анализа и понатака заедно да ги видиме и да ги креираме решенијата. Ова е особено важно од аспекти на идентификување на во кои делови нашите инспекцијски служби се препокриваат со своите надлежности и да ги направиме многу поефикасни во нивниот пристап и кон граѓаните, и кон институциите, но и кон приватниот сектор. Развојот и модернизацијата на инспекцијските служби е во интерес не само на вашата секојдневна работа, туку пред се и на граѓаните и на бизнис заедницата. Мораме да го смениме и впечатокот тие да не гледаат и непријатели во вас. И затоа сме тука и да помогнеме во овој процес. Затоа сметам дека успешната реализација на овој проект и вклучувањето на сите засегнати страни кои учествуваат во спроведувањето на Законот за инспекцијски надзор, вклучувањето и на граѓанскиот сектор и на сите заинтересирани страни, ќе придонесе и ќе ни помогне на сите нас за да се зајакне пред се ефикасноста на инспекцијскиот систем. Благодарам.